Претседателот на ДР-ДПА Зијадин Села, партија која е дел од коалицијата Алијанса за Албанците, изјави дека секој глас за малите албански партии не е изгубен глас, но според него ќе се изгубат гласовите кои ќе одат за ДУИ. Претседателот на ДР-ДПА исто така побара од граѓаните на Тетово поддршка и изјави дека шестата изборна единица ќе ја одреди судбината на Албанците во наредните 4 години. Ne themi që buxhetin do ta bëjmë me prerje. Ние велиме дека буџетот ќе го поделиме локално, за да Албанците од Тетово не чекаат помош од владата, дали ќе донесе или нема да донесе инвестиции. Претседателот на Унитети Гзим Острени изјави дека основањето на трите универзитети не е заслуга на ДУИ, туку заслуга на граѓаните. Ata universitete i bënë qytetarët. Тие универзитети ги направија луѓето пред функционирањето на Демократската унија за интеграција, додека печат за авторизацијата за работа им даде војната во 2001 година. Коалицијата Алијанса за Албанците вечерва ќе ја претстави платформата пред граѓаните на Гостивар.